Проектот 50 села, 50 приказни, кој ги таргетира селата со потенцијал за агротуризам, рурален туризам, социоекономски развој и културно наследство, има за цел да постигне нивен интегриран рурален развој. А очекувањата од проектот се зголемен број туристи, ревитализација на туристичката инфраструктура во руралните средини, зголемен број туристички инвестиции во руралните подрачја, промоција на алтернативни форми на туризам, како агротуризам, авантуристички туризам, гастротуризам, етнотуризам, екотуризам, ловен туризам и слично, намалување на иселувањата од овие рурални места. Проектот има три развојни компоненти: фокус кон подобрување на јавната инфраструктура, економски развој преку подобрување на туристичкиот потенцијал во руралните средини, поддршка за локални производи и услуги, локални саеми, создавање повеќе работни места и развој на човечкиот и социјалниот капитал, преку поддршка на рурални мрежи, граѓанското општество, обука на населението за локални водичи, заштитата на културното наследство, обичаите и традициите и руралното живеење. Главната цел е заинтересираност за развој на туризмот во државата и привлекување македонски граѓани кои емигрирале во странство да инвестираат во руралниот туризам во своите родни села и на тој начин намалување на иселувањето на младите и креирање зелени работни места. Временска рамка за проектот е 4 години, почнувајќи од оваа па се до 2026 година.